Почитувани, изминаа речиси 4 години откако ВМРО-ДПМНЕ ја освои локалната власт. И по 4 години ВМРО-ДПМНЕ во општина Аеродром не изгради ниту една од ветените четири нови градинки. Овие четири градинки беа први од топ седумте приоритети на Муцунски и Митевски во програмата со која добија довербата на нашите сограѓани во Аеродром. Митевски и Муцунски ветија целосно нови градинки во Острово, Мичурин, Лисиче и Долно Лисиче. Но еве, 4 години подоцна, ниту една од овие ветени градинки до ден денес не е ни започна со градба. Околу 700 дечиња годишно се на листа на чекање за упис во градинка. И се тоа заради недостаток на места во градинките во Аеродром. ВМРО-ДПМНЕ во Аеродром покажа целосна незаинтересираност за решавање на овој проблем. Единствениот објект на градинка кој се гради во моментов е во Стар Аеродром и е со 70 милиони денари средства обезбедени од владата на СДСМ во 2024 година. Само за споредба, кога со општина Аеродром управуваше СДСМ, се изградија две нови градинки со вкупен капацитет од 400 дечиња. Целосно нов објект Црвенкапа во Стар Аеродром со капацитет од 200 деца и целосно нов објект Буамара во Ново Лисиче со капацитет од исто така 200 деца. Што точно направи ВМРО-ДПМНЕ за 4 години? Точно нула нови градинки во Аеродром. Цел мандат го преспаа. Затоа го прашуваме ВД градоначалникот Дејан Митевски: каде е ветената градинка во Острово, во близина на Браќа Миладиновци? Каде е ветената градинка во дворот на Основното училиште Блаже Коневски? Каде е ветената градинка на Последна 17 во Тодор Чанков? Каде е ветената градинка во Долно Лисиче? Полни усти со ветувања пред избори, нула реализација на крајот на мандатот. Вака ли ќе ги лажете граѓаните и годинава? Не ли ви е барем малку срам повторно да барате доверба од граѓаните на Аеродром? Времето на ВМРО-ДПМНЕ во Аеродром истекува. Граѓаните бараат промени. За ваквата неспособност некој мора да поднесе одговорност. Дејан Митевски не заслужува повторно да биде градоначалник на општина Аеродром. Ви благодарам.